Ima li nešto novo? Ima, samo kada ja stavih lebat i kada... Čekaj da vidim samo pomalko. Čekaj, gledaj tamo. Ovdje već je nekada... Dobro je. Što se? Da jedna dopisnica. Dopisnica, eto te dopisnica. Ti što misliš? Što ima jazda misla? Ti što misliš? Aha, zgodna je. Nema, puška je, nema što. Majka velike je bilo. Zašto da ne se kada da vidimo? Zna. Nerotkinje. A i decata ti se dobri. I ti ne si za prvanje. A ve, za to mene, mana mi nema. Na decata majka im treba, to kaži mi ti meni. Dobro je, nema što, dobro je. Ja. Kada je najdem? Ha, na zadnata strana. Na slikata adresa da ti je od zbor do zbor. Čitaj i baraj. Ставете ја сега работата, елате да ви покажам нешто. Ајде, од кого да почнам? Ајде, од Македонка, од најмалата. Видео, па кажи, а дај на цеца Силвија и таа да каже. Смешна е. Баш не е смешна. Глубаво исчишлена. Дали ќе сакаш? Зошто да не ја сакам? Па да.
Ajde, bori se, ti si najgolem. Vidi ja pa kaži. Nije mnogo namačkanje. Namačkanite ne gise. Tato, tato. Čekaj moko. A kaži ova, da li će ja sakaš? Ti si znaš. Tate. Čekaj, de. Jaz ga prašam striko Ljambe. A to je veli deka za ta работa treba da se ostavi domakino da si reši. Така си. А кога ќе одиш да ја земеш? Не знам. Јас мислам, ако сме решиле, утре да тргнам. Што мислите вие? Па може. Ако не побрзаш, некој од предност може да ти ја земе. Умно зборуваш. Како Таско, трафикантот. Јас сум мал за тие работи. Така вели Стрико Љамбе. Ти си, нели? Каде ти е тега ова слика? Од Таско, трафиканта. Од нашето место. Никаков јас трафикант не познавам. Димка Проматарот го знам. А, значи, небо си му ја дала ова слика? Никому јас ништо не сум му дала. Маш ми Бог да го прости како во светица во мене гледаше, а не јас некому слика да давам. Туку тој мурдарот Димко, тој многу сакаше. Само јас му отсеков. Јас сум жена за мажене. Не гледаш каква сум здрава. Мене маш ми треба да му готвам, деца ако има да му ги гледам. Ако се најде таков маш, реков, нека дојде да го видам. Та така ли јас давам слики? Што мислиш ти? Ништо да јас не реков. Гледам, ама оцевте, како залетан ми се види. А вие мажите, немој да се лутиш, такви сте. Сакате да се шегувате со жените. Ти може си ја дркнал од некаде сликава и си дошел оден мајтав да си играш, а? Не, живи три дечини. Три дечини имаш? Три? Како соклиња. Кој од кој е поубаво, поумно и поздраво. Јас ќе помислам и ја ќе сторам. Така сум ги научил, зашто и ја сум домаќин човек. Ама не беше среќа. Пред три години. 3 години и 4 месеци. Што не сторив? Што не сторив да ја спасам од Бога, Бог душата да ја прости, ама... Не се можеше, а и пријатели што имат, доктори, болничари, сестри, кај доктор Петраки, ја секој ден оди, најди му се. Лозјето во дворот му го изрежев, дрвати му нацепев, трендафилите, се. А тој мене, ама секој пат. Кажи, бре, Јане, колку да ти платам, оти ова твоето со пара не се доплаќа. Не му велам јас, доктор си, учен човек, прави тамо добро на народот, мене заборави ме. Така му велев. Затоа тој, кога ми падна болна жената, враце што се вели ја зеде. И тој пусти мојот така. Од честа моја голема тој помош виде, ама мене среќата ми била лоша. Значи, моите намери се сериозни. Ти мене за жена ме сакаш? Да, и мајка на моите деца. Е, така де. И сега јас да кандисам, ти ни две, ни три право дома ќе ме носиш. Право дома? Сите вие мажи сте исти. И не вие срам, не криете. Што не крие? Ти не можеш ни да скриеш. Те гледам јас дека ти за првото ќоше по некој фустан ке сакаш да ми повегнеш. Само Николинка не се пушта така лесно, да знаеш. Ама не, Николинке, мене тие работи не ме интересираат. Јас сум чесен човек. Гледам јас дека си ти чесен човек. Ама гумот, како сите мажи. Јас тебе треба домаќинка да ти бидам. Да. Куќава да ти ја крепам. Да. И од каде знам јас кому одам да му ја крепам?
I dalje si ti čovjek što zaslužuje jedna ovakva česta žena kako mene domaljka da ti bide? Proštove, ama jas sakam da si pomislam. Ama, Nikolinke, jas pat sam pominal za ova rabota. Doma, decata, Boga na duša sam gi ostavil. Zbor treba da mi dadeš. Ali večer tuka ke spiješ. Da barem dopred da si odiš, pušti me da razmislam. Ma Nikolink, ja sirovav čovjek sam jas. Kaj imam jas pare spijenje da plaćam i vreme da gubam? O, ako sam ti jas tebe vreme za gubenje, pa togaš nema me što da zboruvame, kaži. Dobro, dobro, Nikolinke. Koga pak da dojde? Utre? Da ne misliš nokeska da me baraš, djavole. Ma Nikolinke, bezdriđan jas ne sum. Samo utre rano autobusot mi treba. E nezgodna praviš rabota. Eve sega vreme poruček je. Koga jas da pomislam? Tuku sedim ti vo restoranot. Испи една ракија, две. Вечор ви! Ресторанот да затвори, луѓето да се растарне. Дојди во одајата кај мене. Во број 5. Јас сега не можам повеќе да се задржувам за мене. Ваква нема да најдеш пријателе. Нема етапете ме жени, но оган сум ставена, не знам што да пробам. А ти пробај па ќе видиш. А, лесно за пробање, ама по зборувањето негово не му само мајка за децата му треба. А, згоден ли е барем, а? Е, тоа ми е најголемата мака. Јако човече и многу ми се допадна. Сакав да си легнам. Онда излезам да се облечеш. Не, влези сега кога си дошол. Еве седни на креветов. Стол нема. Пушти ја мрежа, ако на клечки седиш. О, Бога ми, мене ми пристуде. А, можеш ли да наметнеш нешто? Можев, само не сакав. А сигурно не ти текнал. И јас, како што се договоривме? Најде ли место за спијање? А немам грижа јас. Можам и надвор да спијам. Току кажи што реши ти. Па ти што мислиш? Што сум решила? Не знам. Не ми се гледа дека нешто си решила. Ни плячки имаш собрано, ни ништо. Си лежиш тука како да не мислиш никаде да одиш. А јас чекам карта за на автобус да ти вадам. Па јас немам многу за пакување. Тоа што имам во едно куперче се сместува. Туку. Туку? А што чекаш? Чекам. Срцево да ме тргне кон тебе. Уште не те тргнало? Па за малку е работава, ама уште не ме тргнало. Ти си крив. Зошто пак јас да сум крив? Па не знам како да ме лажеш. Јас да лажам. Не викај, де, сакаш да си рече дека овде се тепаме.
Не велам јас дека лажеш, ама... Не знам. Бога ми не знам. Е, еве да можам срцето да го изведам пред тебе, со игла да чепкаш една лага, ако најдеш, да пукнам, да ме снема. Не знам што да ти речам. Еве денеска цел ден работам и си мислам. Мана не можам да ти најдам. Човеков е здрав, прав, си велам, тоа е најважно. А после и од разговоров видов дека си умен, разбран. Нема жена што ќе има мака со тебе. Па што сакам јас повеќе од тебе? Ама, само едно не ми дава да се решам. А што е тоа? Кажи, кај мене лага нема. Уште побава. Тете, си се прашал ли ти себе си? Дали малку ме сакаш? Или пак бараш да однесеш жена дома како што се носи товар дрва или како посот, како што се носи во куќата? Знам и за тоа мене мана ми нема, знам, но само ние сме возрастни луѓе, детински муабети и не треба да водиме. Знам, ти за љубовта зборуваш, нели? Ама има еден во нашето место вака вели. Жената прво да е домаќинка и сој, а љубовта да простиш. Само будалите не може да ја најдат. Ео, тоа најмногу се плашев. Дека си безобразен, а може би и расипан. На тоа ти што мислеш, јас не мислам. Не, јас не можам да ти одговорам. А тоа значи дека не сакаш? Јас не реков дека не сакам. Реков не ме сакаш. А ако не ме сакаш, од мене нема што да бараш одговор. А идеш ли ти утре со мене или не идеш? Ти реков, ако ме сакаш, ке дојдам. Ма те сакал, не те сакал, сега немам време да губење. Мене децата дома веќе ме чекаат, кажувај. Па добро, еве, размисли се Нокеска. Па ако се премислиш, дојди. Макар во кое време и да е. Ма што има јас да се премислувам? Решен сум. Па треба да се премислиш. Да видиш дали ме сакаш. Ако тебе те тргне срце за мене, тоа веднаш ќе се види. Ете, тоа ти е мојот најважен збор. Значи, утре рано, пак да дојде. Добро. Само колку што ми сечи ум од мене, во оваа работа нешто не чини. Некоја расипува, не знам која расипува, дали ти или јас. Ама... Добро. Утре. Добро. Значи утре, рано пак да дојдам. Ти палиш, ти гасиш, така да знаеш. Извоја ништо. Ништо. То, зарем те истера, а? Не, не ме истера. Само. Барем да преспиеш и фене. И сега, што ќе правиш, а? Немото ми е покривач. Не, сретелија си нема што... Ајде, а како? Едни деца што има. Плачат се на нја, толку што да снежуваат. Душман кога ги земе враце, па ќе ги засака. Кој бил без жена,
Тој знае што значи куќа без домаќинка. Ама, але, а, што да чина? А, мене ова Николинка. Не. Не ми изгледа не домаќинка. Што мислиш? Секоја жена е домаќинка, ко сака да биде домаќинка. А, најдобра готвачка ја имаме овде, зошто да не биде домаќинка? Така си, јас така мислам, само... Е, слушай, по моје надвор не можеш да спиеш. Туку, ајде, ајде да те сместам. Ајде, ајде. Не. Ајде, близу до неја ке те сместам. Па ако случајно ноќеска нешто ти текне, станувај, оди, кажувај, ич не се уми. Ајде, ајде. Гледам, оти ти треба да се ожениш. Николинка, много ме бендиса. Толкова ме бендиса, што се плашам дека ќе ја паметам. И ќе ја паметам. Таа што ти е писано да ја запаметиш, ќе ја видиш како некоја друга што не ја гледаш. Така некако ја фаќе косата со двете раце, и кога ќе ја поднакривне главата, нема што. Ти си лежиш, а? Не одиш никад, а? Кажи барем нешто, а? Барем не гледаш дека плачам. Зошто плачеш? Затоа што не ме натера да тргнам со тебе, ете. А како мори Николинке да те натерам? Со сила убавина не бидува? Не, јас со тебе не тргнувам. Тогаш, мене ништо друго не ми останува, току да ти речам, седи ми со здравје, Николинке. Тебе си одиш? Си одам, не судера Николинке. Ете си одиш, а ми си лица да не ја запалуваш, очите да ми ги видиш на збогување. Како да криеш нешто од мене? Грешиш, Николинке. Добро, еве, еве ќе те послушам.
Јас цела ноќ си мислев што си мислев, а се радеја дека може би ќе тргнеш со мен. Не, не можам да тргнам со тебе. Автобусот ми трга, Николинки. Ако ти трга, ќе си одиш. Ќе си одам, не судера, Николинки. Јас деве ти кажав се поред. Ми кажав, како отидов, како е најдов, што и реков, што ми рече се. Се ми кажав. Ете така. И како се врати со полни очи, а празни раце. Е, така е, празни раце. Е, и си бев помирен. Ми легна умот и јас... Така велам, а? Ајде, бе, а, готово, а, велам јас. Ајде, ајде, така е. Ти велам си бев помирен, ми легне у води, јас пак кај тебе дојдов да помагаш некако. Така ли? Така е, така е. Така е, така е. Добро, ама е, има неколку дена, пак пусто мислење по таа Николинка ме фати. Ајде. Си мислам јас умот вака. Жената мора некоја мака да имаш. И што мислиш? Видеш се. Па знаеш... Може да имала некоја мака. Може, може. Ами да ја прашаме, ние неја пак. Се ја прашаме, да ја прашаме, ама како да ја прашаме? Димко проматор од кој знае каде е заборан некаде она му. Не, не, не така, не така. Со Димко таа работа долго ќе земе. Јас мислам вака. Да ја прашаме, ние неја по телефон. По телефон? Добро, ти ќе ја прашаш. Да го направам си вела уште тој трошок, па, што велиш ти? Да ја прашам. А човекот, мајка за децата... Ама немај грижа, ама слушай, само таа... Аво за срце да ја пак. Слушай, Јане, само... Само таа мене да ми го доближи овцето на апаратчевој. Значи, ти за ово, сварно... А ти, Митре... Митре... Ти, да не... За ова работа, сус... Ајде, ајде. А, так. Николинка, ле молам. Николинка? Ало, ало! Ало! Ти си Николинке? Е, зошто мури вака му направи на човекот, ре, а? Ај, извини, Димко мене така не ми рече. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Како? Како од каде да знаеш да ни сакал? Ами јас сега со што ти телефонира, мори? Кој испотроши човекот, пу, пресрам да ти е. Добро. Добро, добро, сега кога дојдеш, а? Види, па та е тоа, па тоа. Ма што ти е маката, Николинке, кажи што имаш? Што? Колку должиш, мори? 10.000? Стари? Па, што не му кажа на човекот веднаш? Леле, леле, Николинке, добро, јас со тебе по телефон што зборувам. Како, зошто? Па, за ова некој треба да добие порогови. Како кој? Или ти, или Димко. На Димко не муѓине. Ама тебе ти велам да знаеш, Николинке, од мене да се чуваш, така да знаеш. Златен човек треба да те моли. Добро, добро, кога ќе имаш да го вратиш долгот, а? Кога ќе имаш да го вратиш? Чекај,
Веднаж да и братът ми като мача. Да, слушай, Николиче, ха, само за парите ли ти е, а? Е, добро, е, веднъж ти пратям пари и те чекам у трелянта, овде да си. Разбра? И да знаеш, Николиче, от сега со мене ти имаш работа, разбра? Добро, добро, пари веднъж ти пратям и те чекаме, така да знаеш. Затвори го. А, бе, дед... Та, още зборува. Затни я устата. А, не трябваше така, побрати ме. Много, що не трябваше? За десетиня ти та, тебе да те матка... Море, добро. По телефон, що порвам, я сове. Слушай, имаш ли ти от тебе пак, а? Имаш, дай да му изпратим. Митре, дай ти една. А, изпрати му една от тие запари, знаеш. Ото, ето ти там. А покрут се трябваше там, ай, не толку... Ти сега ти помагам, я с тебе или не ти помагам се? А ми помагаш, ама... Помагам, ти помагам. Ти велиш, си отиде одовде. Завчера. Отиде кај некоја своја пријателка, Скопје. Може би сака жената намира да си размисли. Не ми се верува. Ей се, било како било. Наголемо други планови кројев, ама не било така. Одеднаш, на неделата или така никако, пак ме бодна умот по неа. По Николинка ваша. Дума, врте, суче, што и било маката. И сега не знам што и е маката. Отидов кај Таско, трафикантот. Вака и вака работа му била. Тој ме зеде и право на телефон. Веле мајче кој се развика. Ја мислиш ќе отепа. Кажува е вели от и мајчето ти го плака. Јас в земје да пропаднам. Ја како било тоа и тогаш велеше от и некако долг имала за плаќање, та затоа не можела да дојде со мене. Намузлија жена. И тоа многу и го бендисувам. А мете и пари и пратив, и чекав, чекав. Слушай, да се напиеме по едно. Бога ми донеси. Јас плаќам. Ништо ти нема да платиш. Да платам. Колегата ќе наплати. Колегата ќе. Слушай. Кажи, пријателе, да знаеш како брат ти има. Ајде да ги дотргнеме. Дај. Ајде уште по една ке донесе. Слушай. Слушам, пријателе. Да се напием уште по една. Од мене овој пат. Не. Пак од државата ќе биде. Слушай. Слушам.
Znaš da ti ne znam što da ti kažem. Ne znam što da ti kažem. Što ti mi kažeš? Sedam želičko do tebe. Sedmi. Tak, ne si idem u što. Ima jedan čovjek od naše do mjesto veli, ako sretneš čovjek napad, a ne go poznavaš, to je ili odi nekade, ili doma trgnao. Evo jaz, na primer, doma brzam da se vratam. Svrši v rabota. I sega doma se vraćam, kaj decata zlatnite. Сам човек сиромав од радост не се шлое по патиштата. Јас по себе си знам. А каде си тргнала, мори сестра? Никаде. Ја. Гледам, и тебе не ти е лесна работата. Работа во едно запустено предпријатие, како готвачка на работниците. И како така платата ја земат. Арно, ама гасеници го имаа најавното. Лимузини, костуми, лумпување, јади, пи, трга еден овака, друг така. Го изедоа, како оние бумбарчињата, што ќе влезат во компирите, та до земја ги стрижат. И еве ми сега. Со парталите врат се барам нова работа. Ага. А нешто свое? Фамилија, немаш ли? О, да има вака ли ке скитев по патиштето. Дојде еден, на тема го, за жена ке ме зема. Ага. На него ни вошка не може да се најде. Ама да се задамам, си реков некако, додека не почнала секоја рѓе да пресега по месата мои млади. Дадов, зедов, море што не сторив. Ни дете не можеше да ми направи. А туѓе да му раѓам не сакав, зашто ни тоа не го заслужуваше скапаниот. Ева, скитам по патиштата, како вејка на ветерот. Ти. И твојата среќа, како и мојата. Лајносана. А, тебе, што ти е? Те гледам отепан од Господ, ама кај можам да погодам пошто те удрил потил или поглаван? Не, мене, сестро, се ми е погодено. Не да се фалам, ама... Прво јас, така, здрав, прав, домаќин човек, како што ме гледаш. Јас без работа не останувам. Кој ќе ме сретне, зиле ми има што не сум кај него. Куќа своја си имам. Малечка, ама моја. Сам цар, сам господар. На прво место кујната. Бела, варосана, како јајце. Шпорет, електричен, лабаво, најмодерно ставив. И две одајчиња. Во едното децата, во другото јас. А дечињата како ангели. Само едно мене не ми чини и не ми чини. Домакинка немаш. Браво. Ет. Е истера? А не.
Не, само човек јас од дома не терам. Како така златна жена јас да истерам? Мене сите ми се чудеа на среќата што имам со неа. Знаете, ми ја зеде Господ, ми почина. Утре, човек. Ја затоа се ја очите си ваѓам сам, целата куќа на моите плечки. Јас и кога жената ми беше жива, тешко излегував и на работа, и дома, а камоли сега. Само затоа се ја почнав по патиштата да скитам, туризам да терам. Туку да те прашам нешто, мали сестра. Што да ме прашаш? Прашај ме. Морам за прашање, лудба нема. Прашај се, прашај. Така, така. Да, има секакви луѓе на светов, туку... Ајде, да. Друго ја сакам да те прашам. Ти знаеш да готвиш? За калабалак. Така де, така де. А каму ли за неполна рака луѓе? Да. И... Сама си. Сама, како што ме гледаш. Е, здрава си. Мислам, од некоја болест не боледуваш. Од здравје. И тоа може да биде болест. Така си е, така си е. Само што оглиште што си немаш, фамилија. Така е, златен брате, така е. Така, елвете, елвете. Така е, човек како јас и ти, нема само добро да си дадат еден на друг. Треба и по нешто лошо да фрлат во купот. Лошо? Камо секоја да носи толку лошо колку ја што носам? Аха, така, така, така. Само напримерно да кажеме, туѓи деца да треба да гледаш, а? Ами, кога си немам на овие години своји, јан за да го изеде, тој од Тепаниот што ме зеде на душа. Така, така, така си е. Само децата чи сака нека се, ако се добри, разумни, жената не треба само со очите да ги гледа. Деца и на душманот да се акамоли. Така си е, така си е. Само децата се... Големо главоболие, да ги закрпиш, да ги измиеш, да ги исчистиш. И ти кога, машто си ги знаеш тие работи, што останало за мене, бурекина треба да се фрлам ако сум некоја од оние, така, не му тресне името. Така, така си е. Бога ми, вака човек која те гледа, нема што, а за табиетот, што да ти кажам. Кој ме гледа, ќе ме види. Така, ово убаво го рече. Туку, затоа јас друго сакав да те прашам. Прашај. Автобусот иде. Иде. А човек така, некогаш на крајот за влакно ќе ја расипе работата. Затоа сакав да те прашам, мори сестро, кандисуваш ли ти мене домаќинка да ми бидеш и мајка на моите деца? Ами, ако не се бендисаме, за кефови ли сме ние срамота од светот? Вака да направиме. Дојди дома, поседи и ако се сложиме, добро. Ако не, пак добро. А? Што велиш? Влакно од главата нема да ти фали. Колку за тоа? Демек, два билети да вадам. Вас, кај не ошло? Хајде. Чеки. We'll be right back.
Е, па, Велинке, добре ни дойде во кучава. Да на здрави ме. Добро ве најдов. Повели. Ете, Велинке, тие сме што не гледаш. Застанати пред тебе како под сонце. Сакаш не грееш, сакаш не грееш. Гледам. Тате, тате, ама ова тетка не е она од сликата. Како брдото и разбојот, Велинке. Нема тука ставање конец до конец, да се крие белото за црното. Конец до конец јоди. Или има да личи, или нема да личи. Како што реко Велинке, ние сега му доваѓаме како влезени во разбој. И ќе си поткаеме како што треба, како што се договориме, како што е и како ќе биде. Само така ќе биде и никако поинаку. Како што треба, со среќа и со убавина. Ги гледаш ли шињава? И ова, и она, и тоа. Тетка тим нема да им бидеш, туку мила мајчица. Е, ако е за тетка, тетки имаме колку да сакаш. Ете, драге, гледаш, златните јагненца сами си кажуваат. Мајчица ним им треба. Ама и тебе, жена, да си ја кажеме вистината. Барче. Се. Да. Ете, за тие зборови што ги реков Велинке, јас наздравив и отпив. Ајде, нека ми е на здрави. Тато, да? Да ставам вечера? Стави си, Лудија. Тато, дојде картичка за... Не прашуваш, од кого ви е картичка? Јас ке излезам малку да се прошетам. Толку ли море Велинке не ти се седи дома? Ми се седи. Ми се седи, ама како ќе живеам јас овде ако не го запознам место? Нешто да ти кажам. Тоа да ми кажеш, таа се мене ми се буричка работа. Ајде, де, па кажувај, де, кажувај што е. Не да се жалам, сам сум крив. Ова што ја донесов дома, никако не легнува на брашното. Одвај чека да осамне и да ја дувне. Кај оди, што прави, што боди, не знам. Е, имам... Уште неколку дена до првиот, а ни црна, ни бела не ми кажува. Не се, тоа е едно. Еве сега како што си варосувам, си ја разубавувам куќета да ми ја бендиса. Девојчето ми носи картичка. Се чудам од кого со години пошта не дошла кај мене. Ја земам картичката, ја читам. И од Николинка е. Она. Бишман била, ќе дојдела ако сум сакал. Ами, ти ќе се лутиш ли ако дојде, а? Абе, не е тоа за лутба, ама мене некако ми дојде работава угоре високо, удолу длабоко. Е, сега, уште и јас ако имам нешто да ти кажам... Да, да ми кажеш. Што ја да ми кажеш? Слушай, јас ако знаеш да позборувам малку... Нема што да ми кажеш, си го видов јас сонот ноќеска. Седам јас така под некоја планина со жената покојна, Бог да ја прости. Смаките си и кажуваме. Так, так. Кога... Так.
од дозгора идат две реки. Идат, бучат, леле мајче. И кога гледам, не сум бил со жената, сам сум бил. Сам. И таа едната река, удри во една стена, се сврте кон мене и толку се бев изблажил, се разбудив. А ја еве и сега разбуден, ништо не знам. Тогу лева ти кажува, ти што имаше да ми кажеш? А, јас... Слушай, Јане, мене подобро ми се гледа она Николинка, а? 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 Абе, каза, подобра кучката, подобра е. Подобра, што ама? Што ама, море, ја гледам јас неа, бре, ја гледам аспра е, бре, нема што. Че, како ја гледаш? Каде ја гледаш? Па ти не ја познаваш. Ма, е неа, кај мене дома. Синоќа пристигна со автобусот, ти сакаше право, кај тебе да ја носам. Ама, јас се уплашив да не се грабна треков закоси и... Ја задашав кај мене дома, а на жената и велам. Лажија, мажија, само од дома надвор не ја пуштај, додека не смислам нешто. Ја, манта, се побратиме, смислувај. Е, смислувај, да смислам, ама треба да смислам тоа што е право. Добра, што е по твое право? Па, спрема мене, е вака. Ти знаеш дека јас не те женам само тебе. Е, многу други сум задумил и не сум се устрамил, така си е. Така си е. Ти ова Милета милиционерот. Ко познаваш? Оној дека што умре жената на полето. А, да. Е, па еме го сега живее сам. Сам живее како пес. Чекај. Демек, не му сакаш да му ја дадеш. Чекај. Не му. Ти прв дојде кај мене и тебе прво ти барам. Ама ете човекот сам си нашол една. И тоа тука. И дојде човекот кај мене да ме замоли да му правам работа, знаеш. Ај сега ти погоди за која? А, кажи де. Не ти текнува за која? Ха, ман, та се побратиме, ти мајта тераш со мене. Ише, ама не терам јас, мајта, пете, ќе те прашам и ти ќе ми одговориш, нели? Добро, прашај. Раката на срце, која повеќе ти се допаѓа? Велинка или Николинка? Ова... Ајде. Николинка? Ете, гледаш. Ама и овие жениве не се на буниште најдени. И тие треба да се задома, така ли? Така. Тога што да правиме, тасе? Што да правиме? Слушай. Јас тебе ќе ти ја донесам до вечера Николинка овде дома. Ќе викнам едно правно лице. Ќе седнеме и ќе наредиме работата. А? Ете така. И како? Чек, само гледај. Што? Да не излезе некоја ујдурма. Па јас сега за како е добро мислам, па сега ти гледај, ти прави. Добро. Така, сега. Ќе ви да најдам. Месиме, само гледај да не излезе. Ба не лиши се дема. Јас значи како што реков, до вечера. Ја доведам Николинка дома, па сега додам да ја отворам бутката. Ајде. Ајде. Чичко, та се, овие двете ли ке ми бидат мајки? Ти повели, за тоа Миле ќе каже. Кажи, Миле, може ли едно дете да има две мајки? Законски е само една мајка. Ами, две жени. Тоа само во робството може. Во денешниот слободен живот не може. Правилно. Забрането е да се живее со две жени. Кој има две жени? Да, никој нема, но секој доаѓа во искушение да се огреши пред законот. Туку Јане. Да. Јане, јас треба да се самокритикувам. Морам. Миле, ако ти тежи нешто... А, не. Кажи. Мене ништо не ми тежи, туку јас морам да се самокритикувам. Јас лицето Велинка го познавам службено и лично од кога бев на служба таму каде што таа работеше и додека она беше во брачна состојба. А. И сега тука додека стоев на линија, лицето Велинка пак го сретнав и го запрев да го
идентификувам. Правилно. И бев многу лично изненаден кога видов дека тоа е истото лице со која јас, како што е познато ми умрежената, стапив во долг разговор со што ја злоупотребив својата службена должност. Неправилно! Неправилно! Сега неправилно, не е ништо тоа, не. Значи, тој не е нашо. Така, ама јас нему никаков збор не му дадам. Кажи, миле, кажи дали ти дадам збор. Правилно! Ете, ете, Јане, и како ти ќе кажеш, така нека биде. И од мене си слободен. Јас, бидејќи се најдов овде, утре ќе си одам. Како ќе си од... Касе! Ама што има тука, де? Еве вака. Миле, нека си ја земе Велинг. Бидејќи таква е работата. А ти, земи си ја Николинг. Нели два пати за неја дури и джене мона му одеш, а? Па ова сега... Јас сама таки си реша. Решете си прво вие троицата. Како ние троицата да си решим? Не можам јас жената на цедило да ја оставам. Убаво и реков, признавам, ела Веленке, посети дома и како што ќе речеш ти, така ќе биде. Мене на децава мајка ми треба. Нели така, Веленке? Така е. Така е, ама ја сега не можам збор да ти дадам. Зошто мори Николинке доде ја дотера работата? Ти кажав, ако ме сакаш, ке те земам. Чекајте, бе, луѓе, чекајте, луѓе, не зборувајте работи што се за нас само да се зборува. Еве, овде, како и јас, секој со образот чист треба да остане. Правилно. Еве, доцна е, а и децата треба да си легнат. Да ги оставиме сега децата нека си легнат, а ја сите вас ве канам кај мене на гости. Правилно. Чекајте, ние ќе си легнете. Леле, луѓе, денеска што сум купил едно сирење. Путер, путер. А и рајка имам своја домашна. А, никој нема поубаво од моја. Да се чекај, не. Сега кај мене дома сте. Дојде ви и... Кога е празник, секому атерот му се прави. Ајде да не губиме време и да ја наредиме работа. Ајде, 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 ајде. Тука никој нема право. Ајде. Добро. Е колку нема. Е каде? Ќе ви дам на кутрило. Не. Може ви дам. Аве, аве. Што правиме ако не дојде? Ако не дојде ќе се вратите назад. Аве. Работа оде, разбираш? Така. Па за истото ќе дојдете другата недела. Тоа не може, ти треба да одиш и да го бараш. Да, да. Ако ќе не замени, а? Јас. Да, јас ќе те заменам. Јас сум законско лице. Еве, ми е донеска, кога што едам јас, не си ништо. Што? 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 Како ме немој да навредуваш? Па што да не се женам нешто јас, а? Ти ќе ме натераш мене да истапам. Мире, мире, мире. Ќе си истапиш од јарем од твоја, не од мојот. Ама ти, мире. Ти не се си за нас да се бориш.
Koje li ovo, a? Da si go zamulčiš? Za služba sam jasno ovdje, a ne za majta. Majta! Nađete, deca! Ti! Ovdje! Svoje brzo! Pa ti si! Čekaj ti za pritvor! Za pritvor ti, da ne donješ na sebe si. Tako je! Ti posegaš na najsretnijot mik po čovečku. Da! Ова што го правите, вие мислиш дека е правилно и среќа? Ака? Како да не знам јас како му е на човека кога ќе му стапне некој на врат. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ване, а? Само без забуна. Така, така. Еве, дојдов. Дојде. Само, тука сум. За час ја свршим работа. Ајде!